Огромна благодарност до вас. Од срце. Секогаш сум верувал, а денеска уште повеќе и потврдо. Живееме во време кога пред очи ни се одви државен удар. Наши од првиот ден иницијативата инсистираше на мирни протести. Никој не не сослуша. Ниту една партија, ниту еден пратеник, ниту една амбасада, ниту еден мешетар. За накрај, најнервозните да ги предизвикаат со провокативни настани внатре во собранието. Што сака доби, ајде, голема работа. Жалиме за сите повреди, но најмногу жалиме за повредата на Македонија. Таа жал, таа бол, некој мора да ја надомести. Денеска излеговме со идеја, ќе ја кажеме и тука пред вас. Ќе ја тужиме оваа нефункционална држава. Во име на сите граѓани кои повеќе гледаат од било кој политичар. Ве молам, кој може да придонесе со правна помош, стручна, од секаков вид, филозофи, политичари, правници, социолози, психолози, ние ќе ја тужиме нефункционалната држава во име на македонскиот народ. Сигурен сум дека меѓу милионите Македонци има умови кои тоа можат да го изведат. Народот ќе потпише. Уште еднаш, огромна благодарност до вас. Повик да се собираме тука се повеќе и повеќе, во што поголем број. Нашето присуство е силата.